Се викам Лазо Попдимитров. Роден сум во село Баница Леринско. Во много сиромашко семејство. Татко ми, него запознав, кога избега за Аргентина, ме остави од 2 или 3 години. Како сиромашко семејство, се принудиваше на много млади години да се запознам во рудникот во Баница. Кога него германците, италијанци и бугарите во нашата земја, се вклучив и јас во напредно движење во село Баница. Така, на 1.6. стапив во редовите на ЕЛАС. Од почетокот бевме петорки, пендархијес. Тоа се до 20. јули иста година. Се собравме сите во срцето на Вичо и тука се формировме 3 одреди. Нашето одред зеде територијата Камакчелан. Задачата ми беше до октомври месец саботаж на мостови, на пруга, на джадина, сечење на телови и прибирање на разно оражје во село Шумецтанато. Кога расчистиме сите германци, бугари, италијанци, останаја домашните издајници. Тоа требаше и тие да ги расчистиме за да можеме да створиме една стварна држава и да дадеме слободата на народот. Од кога ги чистиме во Кожанско сите припадници на германците, трнавме за Ипер, за Зерва. Расчистивме и тамо. Од тамо задача треба да се трне во декембриските настани во Атина, да поможем на тие другари. Стигнавме Мишолонги, Гриньо и Карши Патра, едно 3 сати има делеше преко море. Тука се стори договорот на Варгиза и требаше оръжието да го дадеме со Папандрео. Сите мои другари, кои тие се бореа храбро на бојното поле за една стварна слобода, сите се разочораја и со солзи на очи, со глави наведнати, се вратевме назад по истиот пат за оръжието да го ставиме во сјачиста. Од кога се стави оръжието во сјачиста и дојдовме дома, не горделиви, пак така повредени, почна терор лош на Папандрео, на стариот Папандрео. И друг излаз немаше. Сите борци што беа тогаш, што се показаја, што се бореа за народот, за правата на народот, тие почнаа да и тепат по лозија, по нивија, да затворат по затвори, и друг спас немаше, ми од тука пак се створи новата граѓанска војна. Како тако, пак, зедов учество во граѓанска војна. Тука бев и како политички комисар на ЧЕТА. Јас сум Заха Проева од село Горничево, Леринско, Грција. Организирана бев и како партизанка доброволно ступив во одредите на Демократската армија на Грција. Во Демократската армија на Грција, кога ступивме од Ведоја, право во Грамос. Кога јас се зедов првата пушка, кога ја пукнав првата пушка, осетив едно метурна таа назад. Сосетив така, како оплашена. Од Вичо последно не одведоа во Малимади. Последната битка што ја водивме во Малимади, доста дено и тамо се боревме. И во тоа место, значи во Малимади, исто, како беше тоа, само камејна. Ете вака како што се гледа тука. Камејна, да не можеш кај да се скриз глата. На 7. мај 46. година бев испратен со задача од руководството на втората чета Вичо планина во селото. Пред да успеам да завршам задачата, бев фатен од маркофашистите гарци. И после од едно 2 месеци трагично испитување, кој си бил, одека си дошел, што бараше, со кого се соработуваш, ме одведоа во затворите Лерински Редже и Пинакес, Филакес и вика таму тие. От едно известно време ме однесоа во Гедико или во Солун. На 24 јуни 1948 година ме одведоа на суд во Солун со
обвинение от своим соработка со сърби автономисти и съм сакал да прилепам Егейска Македония на Югославия. А исто така обвинят съм бил и за убийство на два жандармери. И други около това и други обвинения имая. Ситуацията беше много тежка за мене. Времето беше много лошо. От това време беа почнати борбите в Грамос, но се во Солон и тепани, и ранети, и се. И така сите вие судиите там беа здивени. Првото обвинение, како што сум сакал да прилепа Македонија на Југославија, на смрт. Второто обвинение за убийство на жандармерите до животно. Оттаму дојдовме, во една, се собравме 20 на души, ке сега викат другарите, знаете, оти сега сме обколени од сите страни и треба да се бориме, па да излеземе на крај. И тамам, излеговме натаму и јас пак почнаја борби и јас се ранив тешко во левата нога. Беа другарите ме подземеа малку, ме носеа, али тешко беше, бевме обколени од сите страни, не можеа да ме земат потака. И памтам еден другар, тој беше од Герман Стојан Маджев, тој доста ме носеше и ко ме оставија таму, плачеа другарите за мене, велеа, ах, како те оставаме тука во ова место, пустелија, како што ќе прај сама. И јас што да прај, сега ме оставија сама, почнав да се влечкам, дојдов исто така, ете, како од тука, во ова долу така. Се влечкав и паднав во најдолу тука. Ко таму паднав во едни капини и ко се таев таму, во мене носев само две бомби. Оти другарите ми го зеда оружјето. И кога се така се свестив, гледам над мене тука сега нагоре, врви мртвата стража. Тие мавроскуфидес ги викаа во Грција. Тие беа најлоши. Па да видат нарочето жена ранета, одма на место ја оставаја. Али не знам како, не ме видоа мене, јас во тие капините бев собрана тамо, не ме видоја и си заминаја тие. По 10 минути слезе цела војска одгоре. Јас сега долу падната, а тие нагоре ме гледат. И слегоа долу, вика, не се плаши, вика, тие што не те сторија лоша овие мртвата стража, ние нема да ти сториме ништо лошо. Само молим те, не се плаши. Пред да ме одведат мене на суд, много одведува пред мене, така да речеме, на суд и се осудија на смрт од монокофашистите судови и којто по 3 дена после и поштија на 6 метра да ги стрелат. Тие другари сите гинеа храбро, со извици, да живее партијата, да живее Демократска армија, да живее Захаријадис. Тогаш беше водач Захаријади. Кога ме фатија, ме однесоа во логоро во Лариса. Таму со мои другарки излезав цела година. Не ме однесоа одма во затворо, пошто бара документи од целото. Ги побара документите и одма ме однесоа во затворо. Во затворо во Лариса, во затворо таму ме отсудија 5 пати на смрт. Иако само имав 19 години, со мој другарки заедно не одведоа тамо и сите се чудија оти толку малолетни бевме да не осудува на смрт. Али то не можам да го заборавам никој пат. Тој ден кога ми сообштија оти осудована сум 5 пати на смрт. Пендаки се танато. Малолетна бев, немав никој тамо. Сама. Никој пат не може тоа да се заборај. Со послем тоа, престанаја да
мои другарки тамо, земваја, стрелаја. Една само можам да кажам колку пати една другарка, кога дојдоа ноќта да ја земват, стана. Станетија, вика, станетија, та треба да стани. Да стани да, да ја убиеме. Никој не се осмеливме да одиме да, да му речеме стани, оти ке те убијат. И та другарката стана и се измија. Вели, ајде, ви пожелувам да, не, да бидам јас последна. Си отиде, толку беше тешко, што тие моменти не се заборават никој пат. Е, по тоа, не, не викна нас, 5 дена нема дајно, 5 дена да живееме. И на петтиот ден требаше да бидеме стрелани. Јас и една моја другарка, тој ден истио, ми вели еден од джандармерите, речи, колку сте осудовани вие, Чупина, му вели ме, ние на смрт нема да куртулиме од вашите раци. А ми вели тој, јас сакам да ви помогнам. Шо ќе ни помогнеш, му вели ме, ние знаеме оти, храбри сме и ќе одиме и на смрт, што сме осудени, нема, нема за нас, нема за нас куртулвачка. Е, тој вели, ќе ви кажам, јас има дојдено наредба, ќе ви кажам да одите, ќе ви кажам, ќе бидете слободни да спиете една вечер слободно барем. И стварно тој на другиот ден ни вели, оше рано дојде, али таков потрес кој дојде да тропа на вратата, то се знаеше, штом се тропаше на вратата, земва за стрелајне. И тие моменти ни викат нас, и жените никој не смеа да не разбудат, да речат оти, станите, ви викат. Му беше страв да не не земат, да не стрелат. И тој, тој милиционеро вели, викнете ги тие, рече, појки да му кажам да заспијат на ратот и нема да ги стрелат. Е, то помина. Дојде, не викна директоро на другиот ден, ни го прочита закон, рече, нема да ве стрелат. Али то беше, може, 150 души бевме за стрелајне. Партизани, партизанки, од цела Македонија, од Грција. Со посебна наредба на министрот за јавен ред Наполеон Зервас. Сите политички затворени да се носат во островот Јура. Тој остров не знаевме каков и што е пред да ма однесат таму. Ма натрупаја во Цодон во еден брод, носач на тенкови и тешки возила. Близо 1350 души. Тука зедовме вестник и прочетовме во оти сите политички затворници се носат во островот Јура, ќе си живеат слободни и ќе му се поправи животта. По 30 и некои саат стигнавме во тој островот. Кога ќе видиме пред нас еден сличен таков остров, истиот. Само камен, мелтеми, ветришта и ништо друго. А пред нас од лево и од десно беа жандари и стражарите надзорници. Сите со палици во раце, стапои, од двија шикерни трски што и подпиравме шаторите. И тие имаа конкуренција сега меѓу ними, жандармери со стражарите. Кој повеќе ќе натепа и од кого повеќе ќе паднат во несвест. И стварно, кога излеговме однатре, сатурија над нас озгора зверски, дамават колку што се може, и другите останатите да ја креват по ќебе и степаните да ги носат, да се носе прва помош геомети од пак наши лекари. Тука, како јас шо бев на тоа време, имаше и многу помлади од мене. Цел остров, шо камени имаше, требаше да се крева, да се носе во морето и ми велеа така. Ако успеете да го направите суша морето, ќе си ојте тука. Ако не, тука ќе умрите. Тука и деца ќе ви доат, и внуци, и правнуци. Но духот на сите наш политички затворници беше таков, што не наведевме глава, не клекнавме. И како сега да сеќавам, татко на коленце Рисо сега живее во Скопја, Васил се викаше, го зеваа од морето со врејќа цементо да го носе горе на врвот, оти таму правеем бункер, му беше страв да не доат нешто од Југославија или од Бугарија со бродови да ма кренат од таму. Не држија во затворо, не држија скоро еден месец толку. После
не одведоа во камиони, со Бродо и пак не однесоа во Атина. Во Атина, тамо во затвор Аверов, првин мало, од пошто бевме малолетни, не испитува, речи, која година сте родени, кажвајте, вие не сте за овде, ќе одите во, во малолетните затвори. Ме пикна натре, тамо почна да ни давате ни харти, бени харти, без ништо писани. И му велиме ние, зошто овие харти ни ги давате, овие немат ништо писано. Ама речи, подпишете се, вие ние ќе дополниме. То знаевме ние оти тоа декларација. И така, ние не му се подпишавме. И една по една ни избрка нас од таму. После ме однесоа од тој затвор, оти бевме малолетни, во Кефисија. Во Кефисија, и тој беше малолетен затвор, тамо само со жити беше тој, таа некоја школа била. И тамо, и тамо почна да не мачат, ни велеа, ќе работите тука, има да работите, ќе ви даваме, и тамо не затворува во подруми, по 24 сати, ни вода, ни леп, ни даваја. Е, по тоа, по една година и тамо што не држаја, ни не однесоја пак во Аверов. Во Аверов, ко се пикнавме натре, како во еден бунар, само цименто, таков затвор беше тој од Турција уше. Е тамо 12 години, останав цели 12 години. Младите што имавме меѓу нас, помлади од мене, и ми велеа така: Лазо, баре ти нешто види. Женска види, си оженел. Ние не знаеме што ќе закаже женска и како. И тие, може да кажам, останаа неспособни за цела живот. Мајките продолжија, не само тамо, и од други затвори. Со борбата на светската јавност, што се ви каже, почнаа да ме носат по разни други острови. Од Крит ме однесоа во Керкира, од Керкира ме однесоа во Закинство, Кефалонија, опет од Крит во Ираклио. Стрелањата беа ден през ден. Много другари наши, млади, немаше секој сабајле да ги слушаме пушките надвор од затворот, како и стрелат наши другари. А песните и викањето да живее партијата, да живее борбата, тоа слушаме ние. И тоа скаш да мине ден, два дена така, ужалени, сторени, колку да се расположи малко, пак друго стрелене презеваја гарците монархофашисти. Тамо имаше еден програм. Ако немаше програм, требаше да се спулајме. Сабајле ке станише гимнастика, па работа, нешто рачна работа. Ова, имавме предавања, марксизам, политичка економија, па сите овие работи, историја, математика, немаше слободно време. И така, и еднаш неделно, два пати рачна работа работевме. Ова беше живота цела во затворо. Направив една молба, имав, ја фрлив таму, казната ми ја намалија на 17 години. И пошто имав одлежано цели 12 години, со две трита на казната, требаше да направам документи за да се ослободам. И ко ми сообщи директорката, речи, твоите документи ги фрлија, пошто беше за жал тогаш, беше еден празник и сите другарки си бегаа, пак јас останував. Па плачи, па како беше. И не те сакат, вика, ти си комунистрија, ти имаш толку работи, не можеш да останиш, ќе останиш, вика, тука. Е, добро, се принуш, ќе праиш, мора да се осудиш така, ќе лежиш. Додека бевме таму во тој остров, бевме кожа и коски. Храната беше мезерна. Ми даваа една бакла, не знам од колку години по магазините, полна бобалки, црвија. Но немаше друг излаз и требаше да јадиме. Со илјади од нас имаше фатено дисентерија, дури и крв понадро да течиме.
муви много. Се јавија разни други болести. И пак ме извадваја по 2000, 3000 да го чистиме цел остров, да ги тракалиме камените во море да го правиме суша. Јаска од тие сите слави бев и јас еден с кожа и коски. Петлица од панталонот такла од тука и пак не стоеше над мене панталонот. Од боси, голи, студено и други страдања таму. Требаше да имаме едно видвење, требаше да има роднина да биде петтиот степен. За писма било, зашо било така. И тоа требаше да помине 53-та, 54-та година да дојме на контакт со наши роднини што беа од Југославија, па и од другите народни републики. Кон есента пак ми рекоа да направам една молба да ми поминат повторно документите. Направив и дојде ноември месец. На 2 ноември дојде слободата за мене. Ме испуштија од затворо, али и то се пуштив од затворо на 2 ноември. Кога ми пуштија, ме викнаа, сега си слободна, ќе чекаш да ти дојди тој документо, за да те пуштиме. 3 дена го чекав документо, дури да дојди, оттаму дојде документо, ме пуштија, се испратив со другарките, само 25 души од 500 души кои влегува во затворо, само 25 души остаев јас. После 18 години цели затвор и маки по разни острови во Грција и со помош на средства и јавност се принуди Ѓорѓос Папандреу од тогашна нејна влада да ма ослободе тие 2000 души што бевме последно условно за 5 години. Ши дојду во село Обајница, не најду ништо. Мајка ми умрена, тој малку имочо имаше се поништи и немаше друг спас што да правам. Жената, тогашната жена и ќерка ми беа во Руманија, во Крајова. И требаше со 300 мајки да земам пашуш, што не ми даваа грчите власти, и со помошта на тогашната организација ЕДА, успеа взедо пашуш и заминав за Руманија на 24 ноември иста година, 64-та. Кога одов таму, за жалост, уште една чаша горшлива испив. Жената што ја имав, а најдов со друг маж. Ќерка ми што остава од еден месец, а не до сега над 18 години. Немаше лек за да може да се помири ситуацијата. И така станав по 2 месеци после, преко Софија, дојдов во Македонија, во Битола или Скопје. Тука кога дојдов, се осетив, у нашиот крај во слободен, слободен и јас и нови крила да извадам унатре у новата живот. И тука си запознав со другарката Зака Проева, сега по Димитрова, си сказавме сите маки и тие маки ми поврзаа и денес живееме една сложна и нормална живот. Кога се ослободив од затворо после 12 години, се дојдов во родното село Горничево. Таму останав цели 3 години. Ми дадоа една лична карта, само да немам работа, не ми дозволува да без работа. И таа лична карта пишеше Ане Фергасијас, да немам право да работам. И после барав, направив документи за да одам да ги видам моите родители кои живеа во Македонија, во Битола. И таму овие грчките власти не ми дозволува, пошто ми го има одземено државјанството. Послем тоа ми дадоа само еден пашос да ја минам границата. По три години маки,
тој пашачо ми го издадоја и дојдов во Битола во Македонија. Тука се запознав со Лазо Поп Димитров и имаме една керка и си живееме сложно.